Да се живее, работи и твори во чисто и здраво опкружување е право на секој од нас, но и обврска да се делува во правец на унапредување и заштита на животната средина, која не само што е заедничка за сите, туку и наследство за идните генерации. Ова беше иницијалниот поттик да ја формирам Технолаб, приватна компанија која 18 години работи во областа на лабораториски испитувања и консалтинг во животната средина и безбедноста при работа. Наша цел пред се беше и сѐ уште е да дадеме придонес во утврдување на состојбите со квалитетот на средината во која живееме и работиме, бидејќи квалитетните решенија за подобрување зависат од точно утврдените состојби на медиумите на животната и работната средина и од утврдување на главните причинители за таквата состојба. Со голем ентузијазам и посветеност ја развивме нашата теренска и аналитичка лабораторија, која од 2008 година функционира како прва акредитирана лабораторија во Република Македонија согласно интернационалниот стандард за компетентност ISO 17025 за испитување во животната и работната средина. Нашата лабораторија, заедно со акредитираното инспекциско тело за контрола, се квалитетна поддршка на секторот консалтинг во изработка на најразлични проекти и студии, како и поддршка на едукативниот тренинг центар за спроведување стручни и експертски обуки. Стручниот и компетентен тим на Технолаб целосно е посветен на постојана надградба и усовршување на персоналните квалитети и техничко опремување во согласност со најновите технологии. Истовремено сме доследни на нашата визија секогаш да сме пионери и лидери во областа на унапредувањето и заштитата на животната и работната средина. Лидерската улога на Технолаб подразбира континуиран развој и унапредување на квалитетот на услугите кои што ги нудиме на нашите клиенти, со цел да дадеме навремен, квалитетен и целосен одговор. За мене квалитетот е задоволство, но и обврска што се учи, се достигнува и се споделува со други. Потребна е ласерска фокусираност, упорност, истрајност и акција. Победници се оние кои никогаш не се откажале. Тоа е мотото што ме води низ животот и работата. Остварувањето на баланс меѓу приватниот и професионалниот живот е еден од најголемите предизвици на секоја жена. Успешна жена за мене е среќна и реализирана личност што се сака себеси. Таа е горда мајка, сакана сопруга и почитувана колешка. Тоа ја прави бескрајно моќна и со насмевка на лицето.